Општина Кочани и оваа година по повод Денот на градот Кочани Петровден ќе го организира Петровденскиот турнир во мал фудбал. Организаторот ги повикува фудбалските екипи масовно да се пријават за учество на турнирот, со што ќе ја збогатат прославата и ќе привлечат бројна публика и љубители на малиот фудбал. Котизацијата за учество на турнирот изнесува 3000 денари по екипа. Покрај тоа, секоја екипа под соодветно име треба да достави список од 10 играчи фудбалери со броеви на лични карти. Потребно е пријавените играчи да имаат наполнето 16 години. Општински фудбалски сојуз Кочани е соработник на општината и како такви соработници ние го помагаме во помагање да организациски, технички го организираме турнирот во најдобар ред. Повикот за пријавување на екипи на турнирот веќе тече. Пријавувањето е во општина Кочани во едношалтерската канцеларија. Новина ќе биде на овогодишниот турнир да сите екипи ќе добијат извадоци од правилата на фудбалската игра за футсал правила и да со цел да го промовираме футсалот како игра и цел на Општински фудбалски сојуз да истиот турнир го организираме и во периоди кога имаме пауза, тоа е декември, јануари, да го играме во спортската сала во Никола Карев и се надеваме дека ќе имаме подобри турнири и подобри услови. Овогодишниот турнир ќе биде организиран во соработка со општината и ќе се организира на игралиштето во гимназијата Средно општинско училиште Љупчо Сантов, во вечерните часови, само општината да има обврска да и ја веќе превземе обврска да некои делови од теренот се доведат во подобар ред и натпреварите ќе се играат во вечерните термини, што значи рефлекторите ќе бидат пуштени во функција. Пријавувањето за учество на турнирот е до 1 јули во едношалтерската канцеларија на општина Кочани. Жребката е на 4 јули во 11 часот во салата на Советот на општина Кочани.